Канал 5 телевизија, правдата ќе ја бара пред апелацискиот суд, откако првостепениот суд одлучил дека тужбата за извештајот на телото на Советот на Европа, во кој беа наведени серија на клевети на адреса на телевизијата, се смета за повлечена, иако тоа не било побарано. Нешто што, според адвокатот Тони Менкиновски, е скандалозно. Деталите од Дејан Трајковски. Основниот граѓански суд во Скопје одлучил дека тужбата за извештајот на телото на Советот на Европа во кој беа наведени низа клевети на адреса на Канал 5 се смета за повлечена, иако телевизијата како тужител тоа не го побарала. Адвокатот Тони Менкиновски вели дека станува збор за скандалозна одлука која веќе обжалена пред апелација. Судот навел две причини: неплатена судска такса во целост, за што, вели Менкиновски, морале да ја известат странката пред да ја одбијат тужбата, и второ, дека канцеларијата на Советот на Европа во Скопје имала дипломатски имунитет, што според Менкиновски не е точно. Во наведениот случај се повредува основното човеково право за пристап до судот, имено со скандалозната одлука која има донесено основниот граѓански суд во Скопје, со која се отфрла тужбеното барање на Канал 5 како медиум, со која Канал 5 бара да биде заштитено од клевета и навреда. Судот го парафразирал законот и неточно утврдил со тоа што побарал да се плати судската такса која е веќе платена. Плашејќи се судот да има ваков предмет, тврд предмет, предмет со кој на вистина за прв пат се случува, многу ретко се случува во Европа, да одреден медиум излезе против Совет на Европа и неговите институции, барал причина да ја отфрли оваа тужба. Директорот на Канал 5 телевизија Иван Мирчевски одлуката на граѓанскиот суд ја нарече абсурдна, бидејќи судот наместо да ја овозможи, ја спречува правдата со тоа што не дозволил воопшто да се почне процесот. Основниот суд на Македонија нас ни го скратил правото за представка пред судот. Значи, ние немаме право да се појавиме пред судот и да си ги побараме нашите права. Поради тоа што судот смета дека ние, со тоа што малку сме пријавиле, мала според него сума надокнада на штета, и наводно не сме платиле таксата, што очигледно е платена, смета дека ние сме се повлекле од оваа тужба. Освен зборот мизерна одлука, ја друг збор навистина не можам да најдам. И почнам да се прашам дали е навистина реална оценката и оној рейтинг кој што го има судството и обвинителството кај македонските граѓани помеѓу 24%, ја мислам дека тоа мора да појде во минус. Канал 5 телевизија ја тужи канцеларијата на Советот на Европа во Македонија поради обиди за наштетување на честа и угледот, бидејќи во извештајот од нивното тело Европската комисија против расизам и нетолеранција од септември минатата година, лажно беше наведено дека телевизија користела антибугарски говор и говор на омраза, како и навреди за жените од Бугарија.